Фондот за иновации и технолошки развој организира иновациски натпревар за креирање на истражувачки проекти во областа на природните и техничките науки. Со овој јавен повик сакаме да ги вклучиме основните и средните училишта од целата територија на Република Македонија со цел поттикнување на креативно размислување, иновација, инвенција и наука помеѓу учениците. Овој предизвик го организираме заедно со Министерството за образование и наука со вкупен буџет од 1 500 000 денари. На овој јавен повик, предизвик за млади истражувачи, може да учествуваат проектни тимови составени од наставници и ученици, од еден до два наставника и од три до седум ученика. Истражувачките проекти треба да се однесуваат на природните и на техничките науки, да се основаат на научен метод, да вклучуваат формулација, тестирање и потврда на хипотеза, по пат на експеримент и набљудување. Очекуваме проекти кои што ќе имаат видливи резултати во форма на истражувачки есеј, да кажеме, аудиовизуелен материјал, дигитален материјал и слично. На овој проект може да се аплицира, значи рокот за пријавување за апликација е до 15 февруар следната година, 2018 година, а почна на почетокот на декември. За прв пат организираме, значи, ваков јавен повик во образование. Значи, со мотивот и целта? Значи, мотивот и целта е да го поттикнеме, значи, креативното размислување помеѓу учениците и кај наставниците, да воведеме еден нов момент на иновација, да ги поттикнеме самите ученици, значи, малце да размислуваат во насока на иновација, на инвенција и на креативно размислување. Тој што ќе биде прво награда, значи, лимитот на средства максимален е 300 000 денари за најдобриот проект. Она што е ново, мислам што е значајно да кажеме, е тоа што плюс тие наставници кои што ќе бидат лидери на тимовите, ќе добијат и финансиски средства во вредност од 30 000 денари, кои што понатака може да ги искористат за истражувачка дејност и така натаму и така натаму. Значи, плюс самите наставници ќе бидат наградени, кои што ќе ги предводат прво наградените тимови. А максималниот износ е 300 000 денари. Како директор на Гимназијата Мирче Ацев од Прилеп, го поздравувам овој потег на Фондот за иновации и на Министерството за образование, бидејќи тоа ќе биде уште еден предизвик за нашите ученици да се докажат во областите од природните науки и техничките науки и со проекти кои што мислам дека ќе бидат доста иновативни, ќе допридонесе да се развија желбата и да се стимулира желбата за напредување во овие области. Нашите ученици се редовни учесници на сите натпревари од природните науки, дали преку народна техника или преку техничката олимпијада, но ова веќе е еден подруг начин на внесување на учениците, бидејќи доаѓа до израз нивната целосна иновативност во овие науки кои што претходно ги спремив и мислам дека ќе биде многу добро прифатена и од учениците и од професорите од Гимназијата Мирче Ацев.